Односите меѓу двете земји сериозно се нарушија во 2008-та, кога Македонија го призна Косово. Ден подоцна српските власти го протеруваат македонскиот амбасадор во Белград Александар Василевски, кој беше прогласен за персона нон грата. Српскиот амбасадор во Македонија Зоран Попович тогаш остана во земјава и врачи протестна нота во Македонското министерство за надворешни работи. Односите се нормализираат по 4 месеци кога Македонија го испраќа Љубиша Георгиевски за амбасадор во Србија, а во посета на Македонија кон крајот на истата 2009 година доаѓа и српскиот председател Тадич. И покрај различните ставови на Србија и Македонија и застојот на односите, ние повторно се движиме во нагорна линија. Непризнавањето на Македонската православна црква низ децениите ги отежнуваше односите меѓу двете земји, но со фразата дека државата е одвоена од црквата се успеа ова прашање драстично да не влие во политичките и економските врски, кои ќе се зајакнуваат со континуирани посети на државно ниво, а ќе се одржи заедничка владина седница меѓу двете земји. Во ваков амбиент Македонија ќе дозволи одбележување на 100 годишнината од Кумановската битка и битката кај Макчалан. Србија не размислува за промена на ставот кон името на Македонија. Тоа беше емотивна реакција кога Македонија ја призна независноста на Косово. По изборот на новата македонска влада, односите стануваат посензитивни, кога се открива дека српски разузнавач бил во собранието на драматичните настани на 27 април, пошто во МНР ќе биде повикана српската амбасадорка. Сето ова ќе кулуминира со изјавата на српскиот шеф на дипломатијата Дачич, кој сретатина ќе повика да се приспита ставот на Србија околу признавањето на уставното име. Србија направи грешка кога пред 20 години го призна Скопје под името Република Македонија. Тоа не беше коректно кон Грција. Скопје секогаш имало негативен став кон прашањето за Косово и Метохија. Тие ја признаа независноста на Косово и гласаа за прием на Косово во УНЕСКО. Меѓу Србија и Македонија има многу блиски и длабоки пријателски односи. И не е случајно што граѓаните во двете земји имаат многу позитивни чувства за соседите од другата страна. На политичарите останува само да ги продлабочуваат тие историски односи. Доколку тоа не е возможно, тогаш треба да бидат одговорни, барем да не го рушат пријателството кое постои меѓу Македонија и Србија, ке одговорат од македонското МНР. Српскиот пак тогаш премиер Вучич ке го подржи својот министер, но по само неколку дена од Вашингтон ке порача дека нема промена во ставот на Србија околу уставното име на Македонија. Србија тоа признала. Србија го призна името Македонија, иако Македонија ја призна независноста на Косово. Зашто јас сум сигурен дека е во спротивност со волјата на незините граѓани. Првата средба Заев Вучич се случи кон крајот на мај во Брисел, кога двајцата соговорници изјавија дека односите меѓу двете земји треба да продолжат да се развиваат за европска перспектива на целиот регион.